Денеска чествувањето на празникот на сесловенските просветители се одржа и во црквата Свети Кирил и Методи во населба Баби. За изградба на црквата помогнаа донациите од граѓаните и верниците. Градоначалникот е надежен дека наредната година ќе биде осветен од страна на Брегалничката епархија. Каде што се чествува и се празнува овој празник посветен на светите браќа. Овој храм кој што е во изградба заедно со црковниот одбор, се надеваме дека еве веќе во година ќе го осветиме заедно со Брегалничката епархија, затоа што годините кои што изминуваа овде донаторски од страна на општествено одговорни граѓани, верници, се собираа средства за да се изгради овој храм. Донаторската вечер која се одржа изминатиот период е всушност мотив за верниците за да се соберат средствата, кои како што вели дека ќе бидат доволни за изградба на храмот. Бројката на собраните средства сѐ уште не се знае, но смета дека се доволни за да се доврши изградбата и истиот да се освети. Она која што беше идеја е преку практично една донаторска вечер да ги мотивираме верниците да се соберат средства со кои што се надевам ќе бидат доволни за довршување на овој свет храм. Не би можел точно да прецизирам колку, но сметам дека се собраа доволно средства за да до година се заврши изградбата на храмот и се освети. Денеска расположението на верниците беше задоволувачко. Среќни се секоја година што овој празник се чествува на ваков начин, кој трае сѐ до доцните часови. Се очекува во текот на денот да дојдат што поголем број на верници и посетители и заеднички да го одбележат овој ден. Одбележуваме ние од 2017 година, кога започнавме, мислам, дојдовме до кров, до крст и така сакаме сега да успееме и натака да ја продолжиме црквата со мачкање, со покрив и така натаму. Денеска, како што гледате, расположението ни е големо, имаме народ, ја очекуваме певачката и да почне веселието. Вај празник е за нашите просветители. Оно синоќ имало, синоќ до касните часови и денеска па до касно. Сега ќе дојдат пејачите од Скопје. Сега ќе дојдат од работа. Некои празнуваат, некои работат. Настанот е збогатен со музичка програма од страна на наша пејачка од домашната естрада.